Немало геноцид во Хрватска во раните 90-ти. Меѓународниот суд на правдата ги отфрли и тужбата на Хрватска и контратужбата на Србија, дека другата страна извршила геноцид. Судијата Петер Томка образложи дека во војната имало се, од масовни убиства преку протерување и етничко чистење, но не и геноцид, зашто ова дело подразбира намера за физичко елиминирање на етничка група, а не само незино протерување. Судот утврди дека ЈНА и српските сили извршиле многу злосторства во Источна Славонија, Лика и Далмација, но не заклучивме дека постоела намера за целосно или делумно уништување на хрватската заедница во овие региони. Во однос на српската контратужба, не најдовме докази за постоење геноцид за време и по операцијата Бура. Хрватска не може да биде виновна ниту за намерата дека сакала да изврши геноцид. За Загреб и Белград одлуката е очекувана, компромисна и помалку конзервативна, која сепак докажала постоење масовни злосторства, но од и таа не смее да биде причина за влошување на и без тоа традиционално напнатите односи. Живот иде дали и задача политичара. Животот оди понатаму. Обврската на политичарите е да градат добри меѓудржавни односи. Сметам дека главниот фокус сега треба да биде решавање на прашањето за исчезнатите. Без тоа тешко е дека ќе имаме нормализација на односите. Искрено се надам да си у времену кое пред нама. Искрено се надевам дека во наредниот период и Србија и Хрватска ќе имаат доволно храброст и добра волја за заедничко решавање на се што не попречува регионот да го внесеме во период на мир и просперитет. Судскиот процес траеше 16 години. Хрватска во 91-та покрена тужба за геноцид со која ја товари Србија за смрт на 12.000 луѓе, исчезнување на 860 хрвати и уништување на 1500 верски објекти. По 10 години Белград одговори со контратужба за геноцид, со која ја обвини Хрватска за убиство на 1700 и протерување на 250.000 етнички Срби. Во 70-годишното постоење, судот во Хаг за геноцид не осудил ниту една земја.